Здраво, еконаучници, добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот виножито во чаша. Овој експеримент го опишува виножитото како природен феномен и како настанува. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: 7 пластични чаши, темперни бујчки, чинија со сода бикарбона, оцет. Во секоја од чашите ставаме темперни бујчки во спектарот на бои од виножитото. Потоа, додаваме по една лажичка сода бикарбона. На крајот, тураме оцет во чашите. Можеме да ја забележиме хемиската реакција од содата и оцетот. Почнува да врие. Во секоја од чашите ставаме салфетка да се поврзат една со друга. Ги оставаме да се натопат целосно. Можеме да забележиме како боите се пренесуваат ни салфетката. На ваков начин го представуваме виножитото и боите што се прелеваат низ него. Со овој експеримент представуваме како се прави виножитото во природата и кои бои ги има во неговиот спектар.